Стелантис имаше катастрофална година. Според објавените финансиски резултати, во загуба е неверојатни 22 милијарди евра. Официјално, причината според раководството е длабоката стратешка промена која предизвика невообичаени трошоци од преку 25 милијарди евра. Или, поинаку кажано, Стелантис го прецени темпото со кое купувачите ќе ги прифатат електричните возила, заради што сега плаќа висока цена. Проблемот посебно изразен во Соединетите Американски Држави. За споредба, компанијата ја заврши 2024-та со 5,5 милијарди евра профит. Заради пазарните турбуленции, сега на сцена се враќаат проверените решенија: дизелите, благите хибриди и големите V8 агрегати, а лансирањето на некои планирани електрични модели е одложено на неодредено време. Другите бројки велат дека вкупните приходи на Стелантис се намалија за 2% на 153 милијарди евра, иако испораките се имаат зголемено за 1% на 5,6 милиони возила.